Колко прототипи правите за да лансирате една игра? Просекът беше от 15 прототипи ти обявите една игра. А един прототип колко време трябва да се развие? Най-краткият период на развиване на един прототип е 2 до 3 недели. Например, еве, оперираме с 30 центи threshold за задоволителен монетизационен тест. Ако прототипът има CPI от 50 центи, имаме идея да създадем друг тип на реклами, кои што може би може да допре до публиката или одредена реклама, тие што сме ги спродуцирали. 5-6 гледаме дека перформира по-добро од другите, па ќе се обидеме таа насока на тестирање да ја продлабочиме и да создадеме повеќе реклами од тој тип, за да го пробиеме. Тој трешколд може да се различи и месец, месец и пол, два, зависи.